Ништип се уште постојат места каде граѓаните од својата несовесност формираат мини депонии. Општината ќе организира акции за расчистување, но и граѓаните е потребно активно да се вклучат во одржувањето на непосредната животна околина. Се надеваме дека општина Штип во скоро време ќе организира и некоја акција за расчистување на местата каде што ги имаме лоцирано, каде што има така наречени мини депонии. Но за понатаму, значи, самите граѓани треба да пазат дека го фрлаат отпадот, бидејќи тие се луѓето кои што се одговорни највеќе за местото, односно околината во која што живеат и за нивната чиста животна средина. Секако комуналните инспектори излегуваат на терен и ја следат состојбата со изградени објекти на јавни површини без дозвола. И истите се отстрануваат, а граѓаните кои не го почитуваат законот добиваат казни. Но исто така, инспекторите ја следат состојбата и со хаварисаните возила кои без потреба стоат на јавните простори. Акцијата за отстранување на хаварисаните возила моментално, значи, ги бележиме сите места каде што има одложено возила кои што не се во возна состојба, односно хаварисани возила, и истите им се дава решение за нивно отстранување, доколку, значи, не ги отстранат во предвидениот рок. Ние како општина сме надлежни истите да ги подигнеме и да ги одложиме на местото кое што е предвидено за таа намена, односно на плацот кај филтер станицата, а потоа доколку самите жители не си ги подигнат од тоа место, значи следува законски и нивна лицитација, односно продажба. Исто така, отворените телефонски линии на комуналната инспекција се на располагање на граѓаните во секое време да пријават еколошки и комунален проблем, а можат и лично со доставување на своји представки.